Се уште не се знае која е причината за големиот пожар на целата Баница и Водоча. Надлежните институции немаат одговор. Дали човечки фактор го предизвикал пожарот, во кој гореше ниско стеблеста шума на падините на планината Еленица. Од Шумското стопанство Беласица денеска информираат дека ситуацијата е под контрола и пожарот е изгаснат, а за сега нема опасност од повторно разгорување. Пожарот изби во вторник околу 13 часот и за брзо време се прошири до првите куќи на село Баница. Во гаснењето на пожарот учествуваа противпожарните екипи од Струмица, вработените во Шумското стопанство Беласица, од Дирекцијата за заштита и спасување и јавното комунално предпријатие Комуналец. Инаку од денеска до 15 август стапува на сила едномесечната забрана за движење во шумите со цел да се спречи појава на шумски пожари. Ова ограничување не важи за вработените во јавното предпријатие за стопанисување со државни шуми Македонски шуми. Во периодот од 17 часот попладне до 7 часот наутро дозволено е движење на граѓаните во шумите и шумските појаси поради одмор и рекреација на собствена одговорност. Ово ограничување не важи за организирана тура на туристи за туристичко разгледување на шумите со стопанска намена и националните паркови во Република Македонија, која ќе биде во придружба на представник на јавното предпријатие Македонски шуми или националните паркови. Ако не се почитува ограничувањето, глобата е од 1500 до 2000 евра во денарска противредност. Исто така, забрането е палење на стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловиштата и друг земјоделски отпад на земјоделско земиште, како превентивна мерка за заштита на шумски пожари. За непочитување на одредбите од оваа забрана се предвидува глоба во износ од 1500 до 3000 евра во денарска противредност.